Во наредниот период ќе почнеме со повеќе од 70 крупни нови проекти во инфраструктурата, енергетиката, здравството, образованието, земјоделие, култура, технологија, правда и други области. Ќе има конкретни чекори, нови училишта, модерни болници, мерки за чист воздух, дигитална трансформација, инвестиции што ќе треба да донесат достоинствени плати. Во периодот кој што е пред нас, покрај проектите што ги најавивме, започнуваме со серија на конкретни мерки кои ќе го подобрат животот на луѓето, ќе ја зацврстат економијата и ќе донесат подобро во секој дом. Овие мерки не се само обичен лист хартија, туку планови што ќе го променат животот на луѓето. Да, животот е навистина скап. Да, секој ден е борба со сметки, со гориво.